Светска банка го објави најновиот извештај, овој пат за првите шест месеци од оваа година, односно и очекувањата за македонската економија. Според меѓународната финансиска институција, годинава Македонија ќе испорача раст од 2%. Не само Македонија, туку сите земји од Западен Балкан. На крајот на оваа година Светска банка смета дека ќе испорачаат позитивни бројки на нивното салдо кога станува збор економскиот раст. Највисок економски раст според монетарците од Светска банка ќе испорача Косово 3,6%, 3,2% Албанија, Босна и Херцеговина 2,8 и 2,5% Србија. Заедничко за сите земји од Западен Балкан е тоа што се намалува невработеноста, односно се зголемуваат новоотворените работни места, а тоа е еден од клучните сегменти кои што го претставија претставниците на Светска банка овде за Македонија, односно растот на економијата во Македонија се должи најмногу поради зголемената потрошувачка на вработените во Република Македонија, а по сектори најголем удел во економскиот раст за 2016 година има градежништвото и изградбата на патиштата, како и зградите од јавните институции.